По неколкудневна пауза, повторно попладнево дојави за поставени бомби во неколку скопски средни училишта. Дејан Трајковски го имаме на терен со најновите информации, па Дејан, да чуеме за кои училишта станува збор и што велат информациите од там. Кога мислевме по два дена пауза дека веќе нема да има дојави за бомби, денес има повторно дојава за шест училишта. Според информациите досега кои што ги имаме, едно од нив е Јосип Броз Тито, средното училиште во строгиот центар на градот. Токму таму се наоѓаме во моментов. Улицата е веќе затворена од полицијата, не може да се поминува. Полицијата внатре веќе ги презема сите оние потребни мерки кои што треба да се антитерористичките протоколи за да се утврди дали има нешто. Но оваа тема повеќе разговаравме со портпаролот на МВР Тони Ангеловски, па предлагам повеќе информации да слушнеме токму од полицијата. Денеска во СВР Скопје околу 14:30 минути е пријавено дека на електронските адреси на 6 училишта во Скопје е упатена закана за поставена бомба. Веднаш по добиената пријава од полициски службеници се преземени сите неопходни мерки за безбедно евакуирање на училиштата. По тек се антитерористичките проверки и се преземаат мерки за расчитување на овие случаи. Ситуацијата околу школото е тука, речи си празно е на улиците, има неколку ученици и граѓани кои што се застанати и гледаат од страна што и како се случува. Веќе кажав дека улицата е затворена од страна на полицијата, додека доаѓавме наваму и забележавме дека тоа создава дополнителен метеж низ градот. Изминатата недела во три различни дени имаше неколку дојави за бомби во средните училишта, кои што сите на крајот се испоставија како лажни, а кој ги праќа овие дојави и понатаму останува мистерија. За сега деталите кои што ги имаме се тие, со дополнителни информации ќе јавиме во изданието во 18 часот. Така, Дејан Трајковски околу повторните дојави за поставени бомби. Ти благодарам.